Поставувањето на сончеви панели на филтер станицата, кој е еден од капиталните проекти на Штипски СР за 2017 година, е во завршна фаза. Со реализација на овој значаен проект, јавното претпријатие ќе ги сведе на минимум трошоците за електрична енергија кои месечно го чинат повеќе од 2,5 милиони денари. Овој систем, кој ќе го користи сонцето како извор за создавање на струја, ќе ги заштеди овие пари за електрична енергија, а комуналното претпријатие ќе ги инвестира во други значајни проекти за градот. Оваа година, почетокот на годината, ќе се реализира проектот со панелите, кој што започна оваа година, тендерската постапка веќе е завршена. Очекуваме со одлука на управниот одбор да ја зголеми сумата, бидејќи се јави само еден понудувач, за да видиме дали ќе успееме да на 60 рати по тие услови кои што ние ги бараме, дали ќе успееме по такви повластици да добиеме панели и да се произведуваме електрична енергија сами. Инаку, јавното претпријатие ИСР успешно ја заврши 2016 година. Најголем дел од предвидените проекти ги реализираше. Реконструкцијата на градскиот пазар и замената на старите водомери со нови дигитални беа едни од капиталните проекти кои беа реализирани уште во првата половина на годината.